do gradba pitola прилеп градско, нели таму се почна да се гради тој експресен пат, меѓутоа од неразбирливи причини со некои као подизведувачи се сакале да се стават ова актуелната власт го прекина градењето на тој експресен пат. Значи ние се обврзуваме еве дека на вистина нели некој во прекинањето Мицковски го кажа тоа, ќе биде ставен фокус на Битола, значи изградба на Битола прилеп автопат, прилеп градско експресниот пат и експресен пат од Битола до границата со Грција, односно до преминот Меѓитлија. Тоа овде го ветуваме и навистина веднаш по земањето на власта ќе се направи проект кој што во најврзо можен рок ќе се реализира. Ние ветуваме и еден ден треба пред граѓаните повторно да излеземе. Да.